Во дневникот на регионалната телевизија одва ке гледате. Галеријата на икони во црквата Света Богородица Каменско во Охрид поседува значајно зографско богатство. Куратица лидер во развојот на руралниот туризам во Охридскиот регион. 10 странски компании се блиску до одлука за инвестиција во Македонија, вели лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски во интервјуто за Косовски експрес. Македонската храна е скриено богатство, вели блогерката Алиша и Кауфер. Завршува зимскиот распус, учениците од утре се враќаат на настава. Охридските музичари преку песна собираат средства за нашиот сограѓанин Трајан Цилески Тачо. Во дневникот избор на вести од светот и спортот, во продолжение трите топ настани кои го одбележаа денешниот ден. Галеријата на икони во црквата Света Богородица Каменско поседува икони со непроценлива вредност. Македонската храна е скриено богатство и заслужува поголемо внимание, пишува Лиша и Кауфер во угледниот Хафингтон Пост. Доналд Трамп и вети целосна подршка на ЦИА. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме поопширно за истите во дневникот во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Бројот на посетители на галеријата на икони во црквата Света Богородица Каменско е во пораст, но се уште треба да се работи на промоција за да може што поголем број на луѓе го видат непроценливото богатство со кое располага таа. Ова според отец Димча Азески е една убава можност за развој на верскиот туризам. Расте интересот за посета на галеријата на икони во црквата Света Богородица Каменско, која поседува значајно зографско богатство. Галеријата во која е изложена постојана поставка на најспецифичните иконописни дела кои припаѓаат на оваа црква, пред се поради нивната голема вредност, заслужуваат да бидат видени од што поголем број посетители, вели отец Димче Азески, и додава дека потребна е поголема промоција на галеријата. Интерес има. Има, но во секој случај на нас останува преку едукација, преку да речам во црквовојне на луѓето, односно да се потрудиме луѓето да ги вратиме во црквата и на тој начин уште повеќе ќе го вренуваат и ќе го ценат тоа наследство и уште повеќе ќе се наследува, дури самите ќе посакуваат и понатаму и да го чуваат, а некои кои што има дар од Бога истото и да го продолжуваат. Во галеријата се презентирани 40 автохтони икони од 18-тиот, 19-тиот и 20-тиот век, во кои доминираат дела на мијачките зографи пред се на познатите Дичо, Аврам и Серафим. Иако се работи за поставка во која влегува иконописот од осниот среден век и времето на преродбата, истата содржи вредни икони со особени белези. Сето на духовно наследство кое што ни го оставиле нашите предци, треба да се трудиме да се грижиме истото да го зачуваме и на ините генерации да му го пренесеме. И токму таа беше идејата за да се реализира овој проект, односно да се изгради, да се уреди ова галерија на икони, а станува збор за икони автентични, автохтони исклучиво од нашата црква, црквата Успение на Пресвета Богородица Каменско. Во секој случај има влюбеници во духовната, да речам, култура и ова богатство иконописно што ни го оставиле, тоа толку повеќе што по големи дел они припаѓа на периодот на преродбата, кој што е исклучителен значен период, посебно за нашата македонска и духовна и световна култура. Најстарата икона датира од 1740 година и е посветена на Пресвета Богородица, што според отец Азески укажува дека на местото на сегашната црква, која датира од 1832 година, постоела постара црква. Посебно вредни се иконите од Корчанската зографска работилница на Трпо Зограф, кои се одликуваат со една сложена програмска концепција заснована на култови и светители што ги негува и слави Охридската архиепископија. Инаку галеријата беше отворена во 2012 година по повод 180 годишниот јубилеј од изградбата на црквата Успение на Пресвета Богородица Каменско.
Куратица има одлични предуслови и природни и инфраструктурни за развој на руралниот туризам. Потребно е само мештаните да поработат на создавање услови за сместување на гостите, вели председателот на местната заедница на ова село Горан Ангеловски. Македонските села магнет за туристите. Во Охридскиот регион лидер во развој на руралниот туризам е селото Куратица, каде туристите уживаат во органската локална храна, чистиот воздух и живописната природа. Ова село веќе им е познато на холандските туристи кои во лето одат таму на организирано сафари со магариња. Местната заедница на ова село се труди да привлече гости во зимскиот период. Се трудиме да, календарски да ја вклопиме Куратица и во зимските зимскиот период, каде што на гостите би им понудили моментално, што можеме им понудиме ете по планините на Мазатар, додека условите дозволуваат, ако нема премногу снег, може и авантури со джипови, исто во снег може да се по Мазатар таму. Исто така можеме да им ја понудиме моментално прошетка со нашиот ратрак, што го имаме. Така да постепено се трудиме Куратица да во текот на целата година се да излегува со некоја своја понуда и гостите да бидат задоволени. Председателот на местната заедница вели дека потребно е и мештаните да се вклучат во активностите за развој на руралниот туризам преку обезбедување услови за престој на гостите. Упорно ние им налагаме на селаните да се некој да направи минимални услови за еден од најголемите тие проблеми е што имаме малку сместувачки капацитети, што луѓето не можат да во почеток да сватат за што им зборуваме, али дел од населението ќе свати што им зборуваме, веќе дел веќе се подготуваат да спремат одредени бирекол соби со минимални услови. Курајчани се надеваат дека наскоро ќе се оствари и нивниот долгогодишен сон за поставување на скилифт на планинските падини на целото, со што Куратица ќе прерасне во зимско рекреативен центар за југозападниот регион на Македонија. Македонската храна е скриено богатство и заслужува поголемо внимание. Ова е насловот на блогот што го објави Лиша и Кауфер, пиар консултант за храна и пијалоци на агрегаторот за вести Хафингтон Пост. Македонската храна е скриено богатство и заслужува поголемо внимание, е насловот на блогот на Лиша и Кауфер, пиар консултант за храна и пијалоци на агрегаторот за вести Хафингтон Пост. За Кауфер, како страсен почитувач на кујната и човек со долгогодишно искуство во гастрономијата, македонските јадења, секако што истакнува, едни од незините најомилени во светот. Ракија, полнета охридска пастрмка, тавче гравче пастрмајлија, сарма, зилник и тулумба се специалитетите кои ги наведува Кауфер во блогот, квалификувајќи ги како храна која ќе разговара со вашиот стомак и ќе биде песна за вашата душа. Велика Британија е преполна со кулинарски задоволства од целиот свет, но ако ги прашате луѓето на улица што би ви понудиле за вечера, најверојатно ќе добиете тестенини, пица, хамбургер или кари. На дланка имаме неверојатни странски кујни. За жал, не сме слушнале за нив. Јас сум во мисија да истакнам некои од моите омилени во светски рамки, а ќе почнам со помалку познатата Македонија. Истакнува Кауфер. Македонската храна додава е под влијание на Медитеранот и Блискиот Исток. Изобилува со вкусови и разновидност, но истовремено е скромна. Многу рецепти се подготвувани на ист начин со векови. Се пренесувале од колено на колено, преку старите обичаи и тајни кои денес ни се лесно и веднаш достапни, пишува блогерката. 10 странски компании се блиску до одлука за инвестиција во Македонија, вели лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски во интервјуто за Косовски експрес. Напоменува дека голем дел од капиталните проекти се реализираат во средини со доминантно албанско население. Повеќе од 10 странски компании се блиску до одлука да инвестираат во Македонија, а се работи со уште стотина други за потенцијални инвестиции, вели во интервјуто за Косовски експрес лидерот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски. Според Груевски, кога некој инвеститор ќе одлучи да инвестира во Македонија и кога треба да донесе одлука во која општина ќе ја гради фабриката, не гледа каква е етничката структура на населението, туку какви услови им нуди општината и колку градоначалниците се умешни да ги дочекаат инвеститорите. Вели дека во неговиот мандат се изградиле голем број проекти во северозападна Македонија, каде главно се концентрирани албанците.
Во интервјуто подсетува дека голем дел од капиталните проекти исто така се во овие региони, како што се реконструкцијата и опремувањето на болниците во Тетово и Гостивар, најавената изградба на ургентен центар во Куманово и нова болница во Кичево, градба на автопатот Кичево-Охрид, реконструкција на стариот пат Тетово-Гостивар, темелна реконструкција на Албанскиот театар во Скопје, градба на театар и библиотека во Тетово и стотици нови или реконструирани регионални и локални патишта. Лидерот на ВМРО-ДПМН потенцира дека секогаш имале ист пристап кон сите, бидејќи сите граѓани се граѓани на Република Македонија и секаде се труделе да помогнат. Завршува зимскиот распуст. Учениците од утре се враќаат на настава. Второто полугодие ќе го започнат 270.000 основци и средношколци. Околу 270.000 ученици, од кои 188.000 основци и 80.000 средношколци. Утре ќе се вратат во училишните клупи за почетокот на второто полугодие од учебната 2016-2017 година. Зимскиот распуст беше продолжен со два дополнителни наставни дена, и тоа 18. и 20. јануари. По препораката од Комисијата за заразни болести, Министерството за здравство, да се избегне опасноста од ширење на грипот. Комисијата за заразни болести при Министерството за здравство издаде упатства до образовните установи. Продолжениот зимски распуст за една недела поголемиот број училишта го искористија за поправки, подготовки, но и дезинфекција на просториите. Одлуката беше донесена пред самиот крај на минатата година, кога амбулантите бележаа се поголем број заболени од грип, кои се расширени с целиот регион. Од наредниот понеделник, пак 30. јануари, ќе започне екстерното тестирање на 18.600 матуранти, кој ќе трае до 3. февруари 2017 година. Охридските музичари преку песна собираат средства за нашиот сограѓанин Трајан Целески Тачо. На градскиот плоштад се поставени и пунктови за донации. Хуманоста на Охриѓани продолжува. На градскиот плоштад, оркестарот Хаум и Јован Куциновски преку песна собираат средства за нашиот сограѓанин Трајан Целески Тачо. Во соработка со Црвениот крст од Охрид беа поставени пунктови за донации за нашиот сограѓанин. За мене е оркестарот Хаум, скратеница од Хумано акустична улична младина. Денеска се собравме Хумано со песна за Трајан Целевски Тачо, на кој што му е потребна финансиска помош за тумор на мозокот. Јас искрено не се знам со Тачо, но знам дека е многу добар спортист, маратонец, а маратонците се познати по тоа што не се откажуваат така лесно, така да верувам дека маратонски ќе изодим из ова што поминува сега и дека ќе победи болеста. Ние сме тука собрани заедно со Црвен крст да запееме, да свириме и едноставно да поможеме кој колку што може и како што може. Инаку, за помош на Трајан досега се одржаа неколку хуманитарни настани во угостителските објекти низ градот, а помош стигна и од хумани поединци и здружение на граѓани. Инаку, ова е една од акциите која во НИС преку целата недела се одвива и во ноќниот клуб Хемингвеј, и во Мистер Ај, и во Влахов, и на улиците со нашите волонтери, значи сите средства, дел од средствата веќе се дадени на семејството за пат и за она што е потребно за нивнот почетокот на нивното лекување. Останатите средства во текот на наредните денови, на наредната недела, ќе бидат исто уплатени на жиросметката на ова семејство. Ги повикувам охриѓани на вистина како и секогаш што покажува дека се хумани и овој пат да бидеме солидарни, да бидеме хумани и да бидеме емпатични кон болеста, односно кон потребите на Тачо. Младите на Црвен крст се секогаш подготвени да излезат на терен, да помогнат на нашите сограѓани, поготово за кога ќе се работи за едно младо лице, како што нашиот сограѓанин Тачо, кој што беше наш пријател. Од Црвениот крст најавија дека ќе продолжат со вакви настани и дека досега сите собрани средства за нашиот сограѓанин веќе се донирани на семејството за операција во Италија. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза.
почитувани на регионалната телевизија О2 го следавте првото издание на Дневникот. Екипата на О2 ви посакува пријатен ден.